Почитувани, се наоѓаме на мостот на Башино Село. Токму оној мост за кој што со години наназад се изнаслушавме приказни за негова реконструкција, обнова, па дури и изградба на нов мост во рамките на проектот за обиколница која што беше ветена од страна на Социјалдемократскиот сојуз во програмата за живот во Велес. После толку години гледаме дека овој мост е во страшна и во катастрофална состојба и само прашање можеби на месеци или на денови е кога ќе се случи најголемата катастрофа во Велес и Велешко. Токму низ овој мост постојано поминуваат најтешките товарни возила, постојано целиот транзит на околните општини мина низ токму овој мост, а локалната и централната власт воопшто не превзема ништо. Токму затоа, јас како пратеник во Собранието на Република Македонија поднесувам амандман за ребалансот на буџетот за 2021 година, со кој што ќе се обезбедат средства во висина од 200 милиони денари за реконструкција на овој мост, а во истите тие пари би влегле и оние кои што се предвидени за мостот во населба Речани, кој што исто така е еден проект на СДСМ, а сѐ уште нема ниту абер да почне. Се надевам дека властите и од централната и од локалната власт ќе го поддржат овој мој амандман и ќе го подобриме Велес како место за живеење и нормално и безбедноста на граѓаните.